Историското гласање за уставните измени е чекор напред за Македонија на економски, политички и безбедносен план, вели Джонатан Кац од Германскиот Маршалов фонд во Вашингтон. Ова е дел од важен прогрес кој е направен изминативе неколку месеци, со кој се решава историски проблем, што длабоко ги загрижува двете страни. Кац вели дека во моментов во Грција се очекуваат предизвици на политички план, но верува дека заложбата на премиерот Алексис Ципрас ќе доведе до исполнување на грчкиот дел од договорот од Преспа. I'm confident that Athens will continue to support this agreement. Убеден сум дека Атина ќе продолжи да го исполнува договорот од Преспа. Се разбира, тоа нема да се случи без дебата и различни мислења, но ако меѓународната заедница продолжи да го поддржува овој договор, а тоа се САД, ЕУ и партнерите во регионот, ќе видиме успех. Сепак, вели тој, решението на проблемот со името е само еден дел од процесот. Следен чекор е на тамошна интеграција на Македонија во евроатлантските институции. To provide the support that's going to be needed to make the types of reforms. Да се обезбеди поддршка за исполнување на реформите, како справување со корупцијата, зацврстување на демократијата, како и да и се помогне на Македонија и на државите од Западен Балкан да ги зацврстат нивните позиции и безбедност. Кац вели дека и покрај одлуката на опозицијата да остане надвор од овој процес, сепак треба да направи исчекор и да помогне во имплементирање на Преспанскиот договор и европскиот пат на Македонија. Според него и Вашингтон и Брисел во наредните месеци треба да размислат како може да и помогнат на државата за да го придвижат овој процес напред, како и да ги зацврстат односите меѓу Македонија и Грција да работат заедно во интерес на целиот регион. Годинава се одбележуваат 70 години од постоење на НАТО и Кац верува дека не постои подобра ситуација од оваа за Македонија официјално да стане членка на алијансата.